Боречкиот клуб „Спартак“ ја продолжи традицијата на борачите ветерани од нашата држава, кои секоја година традиционално се собираат за да споделат сеќавања на славното минато и да разменат мислења околу актуелните состојби во борењето. Средбата, според организаторите, е една од најмасовните, што зборува за реномето кое боречкиот клуб „Спартак“ го има во Македонија. За организацијата на овој собир, спортскиот работник Орце Митров изјави: Па, атмосферата е сеа за сеа задоволителна. Значи, има многу гости, очекувавме ние околу 110, 120 гости, а веќе има 150. Значи, тука се најголемите шампиони од Македонија. Значи, Шабан Трастена, спортист на веко, олимписки шампион, втор на олимпијада, европски првак, трет на свето и многу, многу резултати. Тука е Зоран Шоров, Насе Насев, Ванчо Чифлиганец, спортски работник, и Сократ Евтимов, и да не ги бројам, многу шампиони. Организаторот обезбеди признанија и дипломи кои им ги додели на поранешни боречки ѕвезди и на поддржувачи на борењето во нашиот град. Дружењето на ветераните продолжи со музика и со разговори за тоа што тие планираат за престојниот период, со цел борењето да се подигне на ниво кога беше најтрофеен спорт во Република Македонија.